Почитувани гледачи, добро дојдовте во, за мене, за Миленко Неделковски шоу во сезоната 2010-2011, најзначајната емисија и заради гостинот, и заради настанот кој ќе го третираме. Како што ви ветив и минатата недела, односно на одјавата на емисијата минатата недела, гостин вечерва во мојата емисија е премиерот на Република Македонија и председател на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. Добро вечер. Благодарам што дојде. До вечер, благодарам на поканата. Да резимираме малку, ова е прво гостување на Никола Груевски ке мене во 2011 година. Ете, во една година околу, ако малку човек погледне телевизија, јас малку нешто што сум гледал, присутен е на малите екрани како премиер и како председател на најмоќната партија, без малку секој ден на пресконференции, каде што се наместени микрофоните на сите, телевизии, радија, весници. Беше минатата година гостин кај Драган Антоновски во НИЕ, пред некој ден беше гостин кај Дракче на СИТЕЛ, беше кај Роберт Поповски. Им излезе на онија 2-3 збунети новинари на А1 телевизија во нивното импровизирано студио пред владата. Се појави на Алсат и така натаму. Значи, секаде каде што има контакт со граѓани, каде што има одговор на прашања кои се поставуваат згодни, незгодни, фини, лоши, Никола Груевски е тука да одговори, па така се надам ќе биде и вечер во емисијата. Визави една сосема друга личност која е еден пандан на сето ова, на овие прифаќања да кои ги има Никола Груевски да разговара со луѓето, на неприфаќања спротивната страна, да разговара на било која тема надвор од него, тоа што го интересира и таму кај што тој сака, а тоа е Брагот Црвенковски. После во последните две години имаме два изборни циклуси, он е за председателски кандидат, каде што Бранко Црвенковски не излезе на дуел со Ѓорги Иванов и еве сега имаме ситуација каде што на парламентарните избори не излегува на дуел за премиер, односно за составување на влада, односно за победување на избори, значи водејќи ја својата СДСМ визави ВМРО-ДПМН. Затоа моето прво прашање, односно ќе посакам коментар од премиерот на Република Македонија е следно. Само двајца лидери на актуелни партии не учествуваат на парламентарните избори. Тоа е Угриновски од Титови леви сили и Бранко Црвенковски од СДСМ. Кој е нивниот порив? Зошто тоа? Која е вака една проценка? Благодарам на прашањето. Па добро, кај Угриновски е јасна работата, сите знаат. Си даде човекот изјава и практично тој и да сака не може да учествува. Баш ми не ги признава законите на оваа држава, така да му да, да, да. Тоа е за коалиционниот партнер на Црвенковски. Во однос така на Црвенковски, знаете, ние што се бавиме со политика, не само јас и Црвенковски и другите председатели на партии, новинари кои што секојдневно следат и кои што имаме некакво искуство во оваа работа, знаеме отприлика како стојат работите. Бранко Црвенковски знае дека СДСМ ќе ги изгуби овие избори. Тој знае дека разликата е огромна во поддршката од страна на граѓаните и тој не сака да биде тој што биде директно поразен. Смета дека на овој начин заскриен зад Радмила Шикеринска, ќе може секогаш да каже дека тој не ми бил директниот противник, иако кога стана... И дека не изгубил директно. И дека не изгубил директно. Иако кога стана председател на СДСМ, рече се враќам. Јавна изјава, се враќа за да ме победи мене. Така на следните избори. Кога и да се, така кажа. Кога и да се, точно. Така точно, кога и да се. И во една негова изјава, односно во две, едната беше на Офсад, не сеќам другата каде беше, кажа дека ако ги изгуби изборите, ќе се повлече од СДСМ и од политиката. И веројатно сите тие околности сега го тераат на некој начин да ескивира. Тој очигледно не сака се повлече од политиката. Сака да најде жртва која што ќе ја представи како виновник за поразот. Го нема на листите за кандидат за пратеник. Најде друг човек што ќе бил фронтмен во смисла дека кандидат за премиер. И заскрен за нив, а задржувајќи го местото во партијата, неговата партија излегува на избори. Така, тоа е тоа отприлика. Се добива, се обива. Мислам, кај него е сосема јасно, он е прилично искусен во политиката. Значи, да, со него речник... повеќе од независноста на земјата, бидејќи преходно, колку што се сеќавам, беше член на Централниот комитет на Комунистичката партија во социализмот во последните години, како сојузот на комунистите. Нешто преку тоа младите, да, беше во
во Централниот комитет на Сојузот на комунистите на Македонија. Значи има прилично долго искуство. Има континуитет, да. Не, мислам на искуство. Значи не само овие 20 години, туку и во комунизмот како член на пленарното тело на Централниот комитет. И тој отприлика може да процени што ќе се случи на овие избори, не сака да добие на крајот на неговата политичка кариера таков пораз како што ќе добие. И тоа е тоа. Мислам, да се, сосема е јасна ситуација. Да се послужам со неговиот речник, а со... И сега она што го прави, излегува во кампања, го презема негативниот дел, а го остава попозитивниот на Радмилата да зборува за еднината, за проектите, за не знам што, а тој да зборува за негативните работи, пукањата, навредите, клеветите и така натаму. Отпредвика горе-доле, тоа е тактиката. Тоа е стратегија. Да го користам неговиот речник, а зборови поврзани со твојот спорт од младоста, тој одамна го има фрлено пешкирот. И кога требаше да излезе на председателски избори со Ѓорги Иванов, еве и сега на овие парламентарни избори, а гледам го има фрлено пешкирот. Пред некоја недела Драган Павловиќ Латаш имаше официјална покана да дојде кај него во дневникот на Сител, после она инкогнито, затворено за јавност конгрес што го има во Александар Палас. Мене веќе не знам колку пати ми одбил да дојде. Значи, веќе одамна го има фрлено пешкирот практично. Сака да преживе уште некоја година политичка да се. На тој конгрес беше вака интересна една ситуација. Тој објави, дадоа снимка од на телевизија, како објавува дека тој и Бучковски нема да се кандидираат. И одеднаш аплауз. Сите станаа на нозе. Значи, на радост ги облеа. А тој го гледам па горд на тој аплауз. Но добро, тоа е нивна работа. Е, сега, ВМРО започна кампањата во законски предвидениот рок, значи во понеделникот со митинг во Охрид. Сега се маја започна кампањата еден ден порано во со закон недозволен термин, а тоа е 15 мај. Дали пораката од овој митинг на СДСМ што го направи онде пред оне ресторан пивница Кригла, дали пораката е не ни интересираат законите во оваа држава, не ги почитува, ние може да си појдеме со кампања кога сакаме. Знаете тоа, знаете што, тоа е нивни избор да го кршат законот. Ние кога дознавме дека ќе имаат во незаконскиот рок почеток на кампањата, поразговаравме. Имаше некој велеа, па ако они тргаат така, ајде и ние да тргнеме. Не, јас реков, не. Они нека го кршат законот, ние нема да го кршиме. Еден ден, помалку или повеќе, нема да направи многу во кампањата. Ние треба да се разликуваме од нив. Ги оставивме, тие да си почнат како што почна, вон законот. Тоа говори за нив, не говори за нас. Така што, тоа е тоа, кршење на законот. И уште едно од тоа, па ќе завршам да не обременува во емисијава, која почитувани гледачи ќе трае малку подолго вечерва, затоа што сепак е гостин премиерот. Ја кажав дека е тоа најзначајната емисија во рамките на Миленко Неликовски шоу во ова актуелна сезона 2010-2011. Само уште едно прашање на тој план, а тоа е проценката на СДСМ дека имало 70.000. Јас делев, множев и така натаму, користев обични математички операции, излезе дека на квадратен метар, за да имало 70.000, значи на квадратен метар, тоа е волко, колко меѓу мене и тебе, требало да има по 15-16 луѓе. Сега, јас сум габаритен, ама дури и пигмејци да се, јас знам дека СДСМ мисли за својот народ дека е ситен, ништожен, никаков и така натаму, ама па сега, 16 луѓе. Не, вака сега, Миленко. Значи, кога е сигурна ситуацијата дека губат, они тргаат на варијанта, на неколку други варијанти. Првата е, ако може да создадат силна еуфорија и на тој што за го фатат народот. Да рече народот, леле, овие победуваат, изгледа нешто ние грешиме, дај да гласаме за нив. Значи, тоа се стари трикови. На времето многу често се употребуваат тие трикови, со особено кога беше оној поранешниот дуел помеѓу Лјупчо Георгиевски и Бранко Црвенковски, кој повеќе има собрано и така натаму. Втора работа што они ја применуваат нови избори е што создаваат клима дека има нерегуларности и дека нема да бидат регуларни за која ќе се загуби, да речат не изгубивме ние пошто народот не гласаше за нас, бидејќи изгубивме бидејќи ВМРО ДПМН ете правеше куп нерегуларности, заплашувања, застрашувања. Се плашам да не се случи нешто и на изборниот ден, па тоа да го, и во сето мислам, та... исценирано од нивна страна, зборам од овие петте најјаки луѓе,
кои што ги бараа по сите општински комитети, односно општински организации, како ги викаат. Тоа е втората работа. Значи, првата е, ако успее, успее нешто на еуфорија. Ако не... Еуфорија и второто е нереални ветувања. Значи, гледам, тргнаа на варијанта, само што објавихме ние програмата, која што е многу прецизна, со рокови, со датуми, со детали и така натаму. Од утредента тргнаа со дупли или тродупли ветувања. Например, ние ако викаме социјалната ке расте, социјалната помош 20%, они викаат 40% ке расте. Ние ако викаме пензиите ке ги качиме за 30% и не знам колку посто, они викаат ние за 60% ке ги качиме. Која бројка? Значи нема ни математика тука, ни пресметки, ни анализи направено. Едноставно, филозофијата е, ке изгубиме, ама барем да ја намалиме разликата, ке подизважиме некој човек, ке поверува, ке гласаат повеќе за нас. Нема да би... Знае дека тоа нема да биде доволно за да направат пресвет. Бидејќи 20 години е веќе демократија, луѓето поминаа еден куп избори, знаат да препознаат, веќе знаат од очи да ги читаат политичарите. Не само што говорат, плюс веќе внимаваат што се говори, дали е тоа изводливо, дали не е изводливо. Да, калкулација. Не е тој народ што беше пред 20 години. Луѓето едноставно преку овие 20 години избори стекнаа искуство. Значи сега се веќе сосема по различни условите и они се свесни дека не може со тоа пресвој да направат. Какви сакаат цифри, нека кажат. Нека кажат сега пензиите 10 пати ќе изголемиме или платите, нема да пројде. Не пројде. Ама сепак, се уште, ќе се најде. Ова... Ке се најде некој што може би ќе поверува и така натаму. Ова е сценарио за евентуален конфликт? Па тоа гледам го форсира. Значи, тоа ние го анализираме секој дневно во минатите две недели. Форсира се нешто дека некаков притисок, некој на некого врши заплашувања, не знам, ова ќе прави во ВМРО, тоа ќе прави во ВМРО и така натаму. И го гледаме вака, го анализираме, не личи дека... Ке ја прават спорно. Не личи дека е дел од стратегија. Да, да се направи спорно. Јас ги ти кажа. Ке победевме, ама е... Ова и ова се случи и така. Ова ме подсетува на една дава. Мислам, тука не ме плаши мене што они ќе го направат спорно. Они може да кажат што сакаат. Битно е да е се по закон, да е се регуларно. Ако е се чисто, не може ништо да се случи. Лошо е што ќе го валкаат имиджот на државата надвор. Ја имам лично едно искуство. 77-78 играме фудбал на Приматијада, природно-математички факултети од цела тогашна Југославија. У финалето играме ние со Приштина. И за тие Приштина играше еден добар играч, Вокри го вика. Играше баш како Фаби Вокри. И се имавме ние добар играч, наш Мото, живе у Карпуш Мото. И сега правиме стратегија пред утакмица и деме никако не ќеме да изгубиме. И Мото вика, слушај, се идеме, вика. А ако губиме, вика, ја правиме спорна. Значи да не заврши. Значи ако не заврши, идеме, се враќаме у Скопје, у Пореч беше негде. Се враќаме у Скопје, вика, ние не загубивме, у финале спорна се прекина предвреме. Така да оваа стратегија на Бранко многу ме потсетува на тоа. Да се вратиме сега ние на малку на ова на анализата на неделата што мина. Како течат митинзите? Како се примени доаѓањата на можните идни пратеници во градовите кои што ги шетате од Охрид, Кичево и наваму сега и во Источна Македонија. Како тебе ти личи таа? Ти си па, сам... Имаме одличен почеток ова измината недела. Одзивот на граѓаните е огромен. Ние многу внимателно ги биравме пратениците. Знаете, направивме едно големо освежување. Покаже ВМРО дека има кадровска политика и дека има кадровски потенцијал. Знаете што? Пратениците што беа до сега, а сега не се на листи, одлично си ја завршија работата. Професионално, чесно. Меѓутоа, добро е понекогаш прво да се даде шанси на други. ВМРО има многу кадри. Второ, добро е да се види дека вратите во ВМРО се отворени и за други. Не може, нема да бидат само едните исти, на исти места. ВМРО не е таква партија. ВМРО дава шанси на сите кои што поседуваат квалитет, сите кои што на некој начин можат да помогнат. Така што, од еден таков контекст и тргајќи од тоа дека дека сакавме на повеќе луѓе да дадеме шанса, направивме едно посериозно освежување, што не значи дека преходните, кои што не се на листата, дека нешто крупно сгрешиле или дека нешто лошо направиле, не. Тие прилично професионално си го завршија својот мандат, чесно и одговорно, еден од подобрите пратенички состави на ВМРО ДПМНЕ. Сега даваме шанси и на други луѓе. Нова енергија. Нова енергија, луѓе кои што од почеток влегуваат сега во парламентот, ќе внесат нешто ново, свежина, така што од таа гледна точка
ние сме една од ретките партии која што знае да направи такви сериозни, крупни кадровски освежувања. И од тој аспект, прифаќањето на новите пратеници е одлично. Тоа се исто така сите од нив угледни луѓе во средините од кај што доаѓаат, со почит, со респект гледаат луѓето на нив, со чисто минато. Така што одзивот е одличен. Одзивот е одличен. Имаме една новина, нови избори, а тоа е кампањата преку интернет. Да, ја следам, да. Значи, прво, слушни се, види се, праша и така. Тоа е едно, слушни се, види се, праша и така натаму. Второ, оди директен пренос Преноси, на интернет од митинзите. Да речеме, во Кочани околу 108.000 луѓе го следеа пренос. Митинко, да. Ме интересира ова, во Кочани и во Винице, се може има некоја, за нив два знам, всушност е митинг на митинг, преку прво организира СДСМ, па, да кажеме, следниот ден е ВМРО. И тоа е лесно споредливо во однос на посетеноста на митинзите. Имам јас информација вака од пријатели тамо што се распрашував дека и во едното и во другото било најмалку 3:1 во корисна посетеноста на ВМРО. Недобро е да се види тоа снимките, да не го зборувам јас. Ако кога сме кај снимки, тебе се, не знам, сега ти си презафатен патувајки, меѓутоа на телевизија одат снимки следно. Љубе Бошковски е постојано во некои темни простори и ништо не може да се види после вториот ред на сегна, нема таа димензија. А Либерал Демократската партија има поише луѓе на сцената од колку долу. Љупчо Ѓорѓевски полни сала. Достоинство го нема. СДСМ камерите се со некој долен ракурс. Не го дига горе да го видиме народот, да го видиме, да ја видиме таа птичја перспектива која се кажува. Тоа е криење, тоа е обмана. За мене знаеш што е најбитно? Не е најбитно тоа што имаме повеќе луѓе отколку тие. Најбитно е што прифатеноста на нашата програма е голема и довербата е голема. Таа доверба доаѓа од тоа што во минатото два пати излеговме со програма, еднаш преродбата, а потоа во 2006, во 2008 надградена и проширена, бидејќи беше на пола мандат и не одевме со нова варијанта, туку истата надградена и проширена. Гледаат луѓето дека тоа што го ветувавме го исполнивме. Има многу што се незадоволни затоа што не сме им исполнили некоја лична желба, цел и така натаму, и тоа јас го разбирам. Може би со право се незадоволни. Меѓутоа, никој не вели дека тоа што го имаше во преродбата не е исполнето. Може некој да каже, а зошто го немаше тоа и тоа плюс? Или зошто го има ова, го нема она? Да, зошто овде се сменили прозори, а не керамиди, примерно. Да. Меѓутоа, никој не спори дека тоа ВМРО што го ветуваше во најголем дел исполнето. Еве, ние извадивме статистика прецизна, која што може да се провери, затоа што и програмата од 2006, и од 2008, и отчетот кој што го издадовме, ги има на веб страната на ВМРО ДПМН. Ние не бегаме од нив. Не дали некој дома ги чува или не ги чува. Има некои ги чуваат во својата библиотека, други не ги чуваат. Можеш да се отвориш? Можеш да се отвориш на ВМРО ДПМН. И да прочиташ што е ветено. .org.mk и да видиш точно прво што е ветено. И после проверуваш таму што е исполнето. Потоа кликаш на другата страна и проверуваш што е исполнето. Значи, нашата статистика што ја направивме покажува дека 82% од проектите од 2008-та се завршени, а треба да се завршат до 2012-та, да потсетиме. Да, една година помалку имаме скративме мандатот една година, за 3 години. Да. 16% се започнати и е во тек реализација. Значи 98. 98. 2% не се започнати. За некои од нив се најдени алтернативни начини за решавање на некој проблем. За некои од нив е оценето дека не може да се започнат, дека било грешка што на таков начин биле понудени, но тоа е многу мал процент. И за сите имаме објаснување, оние што не се започнати, зошто не се започнати, дали се заменети со нешто друго, соодветно, или може би подобро, или ако воопшто ниту едното, ниту другото не се случило, зошто... Од кои причини не може? Од кои причини, да. Да. Така да, таквата отчетност, прецизност и чувство на одговорност што се презентира пред луѓето, дава верба дека и манифестот за реформи и развој, кој што сега го имаме понудено, е документ, е програма која што ќе биде исполнета. И сега веќе имаме различен аршин на гледање од страна на луѓето, од страна на луѓето кон СДСМ и кон ВМРО ДПМН. СДСМ може да нуди три пати поголеми бројки, многу малку им веруваат. Ние тоа што го нудиме, знаат дека, бидејќи порано така сме правиле, па сме исполниле, дека ќе го исполниме. Може некој не се согласува со тоа што го има внатре.
смета дека фали нешто или дека нешто не треба да стои и така натаму. Меѓутоа, многу малку луѓе се оние кои што велат, а ова нема да го исполнат. Затоа нема аргументи. Нема простор, нема аргументи. Два пати сме понудиле до сега, два пати исполнувањето значи, е огромно. И тоа, внимавајте, во услови на тешка светска економска криза. Секој можеше од нас да каже, луѓе не исполнивме затоа што имаше светска криза. Да резумирам малку Никола, затоа што не сега сите луѓе имаат интернет, а имаат многу. Меѓутоа и не сега сите луѓе па знаат на интернет. Значи има повозрасни луѓе, има така со помалку образование или има кои се многу на терен работат, нели така. Значи да резумирам онда што да го ставиме јасно. Програмата која сте си ја задале 2006 и 2008 на екран може да се види и на истиот тој екран може да се види што од тоа што сте си задале сте го завршиле. Да кажеме, сте рекле дека ќе изградите 2 км пат од овде до онде. Тоа пишува во програмата, надградена, надоградена и така натаму. И потоа има друг документ, ние го изградивме тој пат. И тоа е чиста работа. Тоа е како семафор на утакмица. 1-0, 1-0, не може да е 4-2. Си го покажува екзактниот резултат на тоа што е направено. Мислам за овие луѓе кои немаат интернет. Има уште една глава во отчетот. Значи не мора да имаш книга, ова што велиш ти, да сега па дома се чите. Ова не го има. Е, вака. Пристапни за сите. Ако сака и книгата да ја види, ги имаме во штабот. Ке си земе. И од 2006 и од 2008. И очито може да дојде на портеницата да ги побара, ќе му биде дадени ако не може на интернет или нема компјутер и така. Значи во секој случај е јавно. Нема ништо скриено, нема ништо, нема затворени врати. Нема скриено. Него ние го истакнуваме тоа. Значи го ставаме во префект. Не го заскриваме, не. Може на пример ние да го ставиме на интернет, ама да не го збориме вака како се што го збориме. Да го промовираме. Ние викаме не бе луѓе, видете. Гледајте си. Има, да. Проверете си, не би верувате на мене. Отворете, прочитете. Зошто мене не ми верувате? Кога имате да прочитате. Она што е исто карактеристично во отчетот е тоа што има една глава во која што е напишано она што не беше ветено, а што е исполнето. Да. Затоа што имаше многу такви работи, бидејќи ние одиме во овие 4,5 години на принцип што не сме сигурни дека ќе се исполни, да не го ветуваме. Па после ако може да го исполниме, да го исполниме. Нека биде затоа, нека биде бонус. Нека биде бонус, да. Затоа што ако ветиш а не исполниш, сите те држат за збор. Тоа си лажго, да. Тоа си лажко, лажго, тоа не си искрен, фолиран. Ти може искрено си верувал во моментот дека тоа ќе го исполниш. Ама не изводливо, да. Ама после си се соочил со препреки кои што ти покажале дека тоа не може. Ако има многу такви работи. Друга ако се 2%. Океј. Живе луѓе сме секој ќе рече. Ама ако се 30% такви, 40%, 50% такви работи, луѓето ќе речат, ова не е сериозна работа, повод работите што не ги вети, вика дека се неизводливи. Така што многу работи ги немавме ветено, а ги остваривме, а нормално имаше работи што со тек на време се појавија, кои што воопшто не ни паднале на памет во текот на времето кога правеле кампањата, да, програмата, а потоа, дали нешто се случило во држава, некој проблем се актуализирао и така натаму, па дошла идеја на некој начин и тоа да се реши, бидејќи реалниот живот е една тековна работа, не може се да се предвиди кој се пишува програмата и ништо да не се измрда од неа, односно да нема нешто ново. Како гледаш на програмите на твоите политички опоненти? Либерална демократска партија има програма, СДСМ има некоја листа на желби, повеќе бира на реколот колку програма. Ова па не би го коментирал тоа. СДСМ извади нешто што го нарекуваат програма без многу конкретни работи. Значи, општо така, со неколку само малку по-конкретни, далеко од нашето колку што е конкретно, но малку по-конкретни работи, другите се општи фрази, општи укажувања. Ќе биде подобро, ќе се, да. Меѓутоа, сепак е, за нас е, го гледаме вака и како личен успех тоа што ги натеравме да извадат нешто. Сите други, не само нив. Сите други, да. Ниту Либерал Демократската партија претходно имаше програма, ниту ништо, еве сега нешто и Љупчо кажува, ние овој. Да, дојде време Љубе програма. Да, Љубе, да, дојде и од Љубе. Само да прави програма, тоа е значи тоа се го сметаме вака како еден успех. Едукација на другите партии, да. А што сменивме нешто во државата и дека во иднина нема да може така лесно без програма, без конкретно и пресметано. Сега следната фаза е да научат дека не може да ветуваш во програмата тоа што не го била. Да ветуваш било што. Доке дојде и тоа, полека. Сега се во фаза кога викаат добро, битно е програма да имаме. Што има, како има унатре, не е битно, ама имаме програма. Мене ми е смешно тоа што они постојано сега нешто... Вабро многу бргу се реформираше од 2002 наваму. И многу бргу фати еден ветар светски. Интернетски, со млади луѓе, со многу енергија, со многу идеи. Многу бргу го фати. И сега, како пробува било која друга партија?
десен лев блок, еве да не навле, еве има и Филип Петровски има некоја програма. Како пробувал нешто да зе, туку вам роди су, пет чекора понапред. Оп, не е програма наша, ова е манифест. Не е ова, ние сме на интернет. Сега почна на брзина да се појавуваат сега, да се да ги ставаат своите профили, па прашаја Рада, неа прашаја. Немаше додека не немаше праше, види и гледај го. Види се или праше го или не знам се Никола, немаше Рада. Не само тоа. И сега одне све е нешто трчање, све е тоа позади. Све е нешто чекор два назад. Или повеќе. Еве тоа е добра организација и посветеност. Ваше, него зборам за нив. Зборам за наше, да. Зборам за тоа е све е нешто неуспешна копија. Историјата се памти една успешна втора копија е тоа Кум 2 кој освоил поише Оскар од Кум 1, тоа е инаку омилениот филм на Бранко Црвенковски, тој Кумот ги убива сите околу себе и роднини и браќа и така натаму. Но копија е по правило копија, нели? Инак Мона Лиза е една. Така да тоа станува дури смешно, сите излегува со проявеа нашата програма, да кажеме Филип Петровски примерно, маргинална фигура, имам програма. Да, ама со што ја гарантираш ти ова програма претходно? Гледам, тоа е основното. Ти со што кампањата Љубе одеше по селата и вика кај да ви потпишам дека гарантирам. Да, на дзидо. Не знам колку ќе биде таа култура земјоделска платена и така натаму и на разни ливчиња нешто им потпишува циркузи. Тебе ќе те вработам ваму, тебе таму и така. Да, вработување и плюс слушам дека нуди министерски места. Сретнав 10 до 15 души на коишто се метил министри за економија. Значи, се сите уед. Толку сум сретнал. Може има и други, не знам. Овие за внатрешно има сигурно кој желе дека ќе се на економија, овие за финанси може кој на улица, кој у кафана, кој кај го сретнал, ти што имаш економски фавор. Ти враќаш ќе видиш министер за економија. Тоа е така. Кога сме веќе кај тие кадровски дел, овој прв дел од емисијата пред првиот блок реклами, ти имаш дуел у Кец со Радмила Шахиринска. Радмила Шахиринска која пред две години, две и пол години, ја порази до колена ја пораз, мислам, никој немал поголема политичка бламажа и поголем пораз доживеано во независна Македонија од Радмила Шахиринска од Никола Гуевски. Тогаш жената која тогаш кажуваше ќе ве внесам во НАТО и во НАТО за 6 месеци. Ти ги отпочнам преговорите за 6 месеци. Како гледаш тој дуел против конкурент кој веќе еднаш дебело загубил од тебе? Она оди на варијанта дека земјата помина како и целиот свет низ тешка економска криза, дека луѓето се разочарани заради тоа, дека не разбираат дека тоа не беше заради наша вина тука во земјата, туку беше светска криза глобал, која што започна во Америка, па се прошири во Европа, испопропадна целиот свет, стотици банки испопропадна. Банки пропадна, во многу држави имаше отпуштања масовни од јавниот сектор, намалување на платите во јавниот сектор, намалување на пензиите. Во Германија социјалните помошти се намалија. Девалвации на валути имаше во многу земји надвор од еврозоната. Огромни штрајкови како во Франција, Грција. Тоа за штрајкови да не збориме, да. Англија. Имаше банкрот на банки, имаше на држави, зголемување на даноците. Банкрот на држави. Ние на пример не качивме данок. Ние дури ги намаливме. Данокот на добивка воведовме нула. И не отпуштивте ни еден работа. Не отпуштивме, мислам немаше такви отпуштања од јавната администрација, немаше намалување на пензии. Немаше намалување на плати. Немаше девалвација на денарот, иако во тоа време кога беше најтешко, многу вака го провоцира и го можеби го посакуваа некои луѓето. Така што Радмила смета дека луѓето, мнозинството од луѓето не ја следа толку глобалната ситуација и дека ќе ги убеди дека еве ова тешко време беше заради владата Никола Груевски и така натаму и затоа тој треба да биде заменет. Односно да ги натерат да гласаат по дефолт против. Знаете, до 2008 година во Македонија се гласаше против. Сите избори беа против. И имаше една општо распространета општо распространета македонскиот народ не гласа за, е таков што секогаш гласа против. Меѓутоа во 2008 се покажа дека не е таков народ. Дека тој сепак добро следи, добро проценува и кога ќе види дека нешто навистина е оди во добар правец и дека се ветува, се реализира, се работи, има чесен пристап и така натаму, знае тоа да го награди и да му даде шанса. Таа приказна помина. Сега втор пат ќе се случи, народот да покаже дека не бил во минатото до народот, па секогаш да гласа против, туку било до политичарите. Што воделе пред? Што ветувале од рака, како што сега некои ветуваат.
ова ќе направиме она по еден вработено семејство по не знам за 6 месеци у Европска унија и така натаму, така што во контекст на тоа, да, како гледаш на идејата во наводници, морам да ја ставам на Радмила Шагиринска, дека било какво решение на името ќе оди на референдум. Знаете што, не ти не се чувствуваш вака горд што вака те копираат, те цитираат? Знаете, сатисфакција е кога некој ќе ве пука за една работа 6 години. Јас таа идеја ја лансирав на прославата на годишнината на Унија на млади сили на ВМРО ДПМН во 2005 година. Ние бевме двабоко во опозиција тогаш. Во универзална сала тогаш ја пласирав и колку пратеници имаше? Значи пред 6 години. Неколку пратеник. Мај или јуни 2005. Точно 6 години. Како колку пратеници? Колку пратеници имаше тогаш? Опа, тогаш 6-7. 5-6-7. Нели напуштија ја. Да, едни па да. Со љубче отидо. Значи со 6 пратеника визија. Да. Тогаш го кажав тоа и веднаш, знаеш што беа првите напади, вака како просуфаш по интернет, по медиумите. Првите напади доаѓа од, ако не се лажам, од неколку вака колумнисти, познати на јавноста, професори на правен факултет и слично, кои што кажуваа дека со фактот што Груевски вика дека на референдум, значи он сака да го смени името, значи он е против сите нас, као они не сакат. Значи првиот напад не беше тоа е лошо, тоа е тврда политика, тоа е не знам, ќе не закочи со НАТО и ЕУ. Не, напротив. Он го менува името. Напротив, овој сака продаде, а ние не сакаме. И еве, ова треба да се осуди. И дојде еден бран на осуда од опозицијата заради тоа. После, кога дојдовме на власт, се видоизмени дека всушност со тоа ние правиме кочница, кочница правиме, не кеме у НАТО, не кеме у Европска унија. Од истите луѓе. Че денеска може на интернет да се отвори, да ги видите, ни видите коментари. Да, да. Оти сега е стварно навистина прашање како ќе се разберат Радмила Шекринска од една страна и од друга страна што знам Владе Милчин, Фрчковски и било кој тврдеа дека владата овие децава и такви текстови не ќе да преземат одговорност, секој сериозен политичар мора одговорност да преземе, затоа е избран Бранко Црвенковски, кажуваш. И како председател, дека сме ние како политичари избрани да ги донесуваме големите и тешките одлуки. Па после имаше изјава во еден говор пред уште како председател пред собранието на годишното обраќање пред нова година, кај што велеше да го видам тој маж што ќе го смени, што ќе му каже на народот дека ќе биде сменето името. Сето тоа и сега одеднаш неговиот пулен вика не, ние ќе одиме на референдум. А што имаат во програмата дека ќе ги обновуваат античките локалитети? Тоа не се праќа. Античките градови ќе ги обновувале во Македонија. Значи антиквизација. А ме 4 години пукаат по мене за некаква антиквизација. Душа ми извади од антиквизација. За сега да напишат во програмата, ние ќе ги обновиме. И дека за пензионерите ќе наместо 2-5 дена ќе биле бесплатни. Не знам што со автобуси се има, имаше. Да, така за, да. Страшна работа. И дури мислам мене би да сум на твое место би ми било дури непријатно, знаеш, така да погледнам Рада да речам: "Чекај сега жено богати, ти се мова толку ли да се нема идеја." Но со програмата и првата, и втората надградена, проширена, и со манифестот, го зазеде комплетниот политички простор, а со самото тоа економски и секаков обшествен, значи комплетниот политички простор, од крај на левица до крај на десница. Значи, од решавање на проблем со името, од ставови јасни и тврди кон Грција, од вадење на егиското прашање на површина, од поднесување тужба у ХАК, значи на десница, до левица носење на пензионерите бесплатно у бања. Не само тоа. Да патуваат со автобус во вторник и петок. Вака сега. Прво, морам да не се согласам тука. Главно, нашите ставови се десничарски. Може да се најде по некој левичарски елемент, тоа е точно, меѓутоа не е толку доминантно. Има такви, ја не верувам дека не. Но тие се во малцинство. Главно се десничарски. И тука ја пред себе ги ставил работите поврзани со приватниот сектор. Ние многу полагаме на приватниот сектор, на тие намалување на даноци, намалување на бюрократија, подобрување на администрација, што ни е сега новиот предизвик во овој мандат, кој што го започнавме со носење на околу 100 измени на закони пред изборите. Тоа се се работи кои што треба да помогнат на приватниот сектор, да тој се развива. Развивајќи се тој, тој ќе може да инвестира повеќе. Помалку даноци ќе му взимаш, повеќе пари ќе му останат да отворат, да купат нова опрема, нови машини, нова хала да изгради, а штом го прави тоа, тој мора да ангажира и човек. Тој мора да ангажира луѓе, вработување и така натаму. Тука е
По мене главната филозофија на десницата, што помалку пари да се испумпуваат, да се зимаат од економијата, значи со што помали даноци, за да тие може што повеќе да инвестираат. А истовремено што поголема даночна дисциплина, за да не се случи па буџетот да крахира и да немаме пари да платиме за социјалните случаи, за здравството, за платите, пензии, за пензиите така. И така натаму. Значи и истовремено тоа има ефект и на правичност меѓу приватниот сектор, типа им ја нарушуваш конкуренцијата ако едни плаќаат данок, други не плаќаат. Колку е да тоа е низок? И 10% ако е, ако едната фирма плаќа, другата не плаќа, тогаш таа што не плаќа ја ставаш во привилегирана позиција. Улогата на државата е да не го дозволи тоа, да им даде подеднакви можности на пазарот со ниски даноци. Тоа е класична десничарска филозофија. Не верувам јас дека не е десничарска и дека не е ова, меѓутоа дека се нас сите. Пола од програмата ни е поврзана со помошти на компаниите. Но Никола, на сите, нема мали, средни, големи, секакви. Нема простор за ниједна друга партија да се најде да каже е ова него пиша манифестот, дај ние тука и се бутнеме. Не постои така, не постои празен простор. Во политиката велат и во верата нема празен простор. То се некоја црква ќе си најде. Ја сега ќе направам брейк, почитувани гледачи, гледате дека пред секоја емисија моја, како што е ред, пишува дека канал 5 не секогаш и не ги дели ставовите на авторот на оваа емисија, бидејќи е мојата емисија авторски и надвор од системот на канал 5 и тоа е така и така треба биде, бидејќи јас не ги делам мислењата, сите мислења што ги имам. Канал 5, меѓутоа натаму исто така сега ќе видите реклами, значи јас овие реклами што ќе ги видите, тие се на канал 5, не се мои, значи исто така треба да знаете дека јас не ги делам и рекламите на канал 5, значи тие си имаат свои реклами кои треба да ги имаат, треба да си платат струја, вода, вработени плати и така натаму и така натаму, се како што е ред, меѓутоа за ваша информација, така сакам тоа да го знаете, ти многу луѓе ме следна, и колку реклами имаш, значи добро заработуваш, не, тие се пари кои се собственост и кои си припаѓаат и кои си се легално дел на буџетот на канал 5. Значи идеме со реклами и потоа се враќаме во студиот со премиерот на Република Македонија Никола Груевски. Сега малку во овој втор дел од емисијата би разговарале за манифестот кој им го понуди ВМРО да помане на граѓаните. Тоа е една обемна книга, студија, таксативно наборена. Јас бев на презентацијата на манифестот во Александар Палас, меѓу другото и А1 телевизија така фино ме сликаше, па го даде во рамките. Боже, во последниот ред си седев таму. Сите новинари. Да, само Милеко го слика, не знам зашто. А во последниот ред седев, сите беа напред. Но не е се. Го прегледнав и знаеш таму што е фрапантно. Што без разлика дали човек што го чита го интересира голем проект. Примерно, не знам, Вардарска долина, нешто што трае 12-15 години, што е со милиарди. Или го интересира дали ќе се сменат керамидите во некое училиште, во некое мало место, село. Се има таму. И сега да кажеме, ако мене ме интересира дали, не знам, ќе санитарните чворови во училиштето, во не знам кој е сега, да не навредам некого, ќе се смени и читам, гледам, а да, значи, у следниве 4 години, децата што ми учат тоа, ќе има друг санитарен чвор, прозори, други. Или гледам поголема слика и гледам дека се гради Вардарска долина, примерно, или односно дека се почнати разговори, преговори. Оно што мене ме интересираше, одма гледам меѓународна политика, гледам името каде. Пишува таму број, не знам кој, отвара страницата, после првиот вовет, при долниот дел на страницата и на втората, пишува истиот став, дека владата на ВМРО-ДПМНЕ нема да дозволи менување, обезличување, промена на уставот, да, ете така, си има, истата е. Идентитетот и референдум. И дека нема да дозволи поединечни политичари или ова луѓе група да го направи тоа без да биде прашен народ. Значи, си стоја. И јас сум си супер задес. Значи, јас она што сум сакал да го најдам во манифестот, сум го најдам, можам да си го затворам и оставам у библиотеката зад мене. Па направено е по поглавја, затоа што не секого го интересира секој поглавје. Така е. Има некој го интересира екологија, друг па некој да отвори таа страна. Тоа поглавје. Сака туризмо да го види или не знам, економијата само или пак само земјоделието некој го интересира, така да добро е структурирано да може. Е сега, секој според она што го интересира. Од тие неколку работи, значи од тие многу работи.
јас неколку работи би те прашал да ги изелаборираме вака. Значи, на луѓето денеска стотина или не знам колку илјади луѓе ќе не гледат 200. Да чујат. Да, може нема да дадат на митинг, може не гледаат по интернет во странство, многу не гледаат, така на да појдеме од нешто базично, од храната, да појдеме од земјоделието. Значи, оваа година сите земјоделски производи се продадат. Се што имаше на пазар за устранство, се отиде. При драстично зголемено производство, од, да речеме, пред 4-5 години. Да, и се отиде, се се продаде. Патлиджан, не знам, јагне, лубеница, се отиде. Извозот е исто, драстично зголемен. И извоз. Тоа сакам да го потензирам. Со тоа што, кога се зголемуваат цените во ред, има овие шпекуланти на пазар што заработуваат повеќе. Меѓутоа, килото компир е исто така скапо во Скопје, како што е во скапо, да кажеме, и во Росоман, и во не знам, во Ландуба, и во Штип, исто така е скапо. Значи, земјоделците имаат повисоката цена на својот производ. Кажи ми за земјоделството во следните 4 години. Па ние, овие 4,5 години, најпрвен бевме обвинувани дека сме земјоделска влада, земјоделско-селанска влада. Така не нарекуваше СДСМ на почетокот. Како Радич, како некоја тие од бивше, од Кралство Југославија. Затоа што сме давале многу средства за земјоделието, за субвенции и слично. Така. Ние обстоивме на таа политика. Не само што обстоивме, значи тоа не покажа кога од 5 милиони евра качивме на 20 милиони евра. Тоа е 86. Тоа е 2006 до крајот, декември. Ние во наредните години продолжиме. 2007 25, ако не се лажам. 2008 45, 2009 70, се нови. Значи, у таа година плюс, нови плюс, 70. Плюс, да. 70 милиони евра. 2010 100 милиони евра. И сега 2011 115, нови 115 милиони евра. И ние во програмата точно кажуваме што ни е планот за понатаму. СДСМ најпрвин објави дека нема да ги намалат субвенциите. Кога видоа ние што нудиме за понатаму, од ракав извадија некоја бројка нова. Да, ја гледав 200 милиони, 200 милиони, на трибина во Струмица, ја гледав Ленче. А инаку пред тоа вика нема да ги намалиме, значи ќе останат на истото што е сега. Кога видоа ние дека нудиме, дека што планираме, да. Ги симнеме како во времето на Бучко 6 милиона да биде. Значи ние вака во програмата точно кажуваме и програмата е она што најмалку може да се случи. Ако добро да работите, ако има повеќе пари, па повеќе пари може да се случи нешто повеќе, но тоа не можеме да оветиме. Ветуваме ова што е во програмата. Минимумот. Минимумот, да. Значи, оваа година 115 да се сите да се дадат. Следната година нови 130 милиони евра. Следната е 2012. 2013 нови 135. Нема 2012 е крај на светот според календарот на мојот. Нема 2013. Добро. 2014 нови 140 милиони евра. И 2015 нови 150 милиони евра. И тоа вкупно од 2006 до 2015 колку пари е? Многу пари. Вкупно е 670 милиони евра заедно со овие од оваа година визави, и овие од 2015. Визави парите на СДСМ предходно кои се поишо 5,5 милиони евра годишно. И во неколку. Сега визави треба многу да се рачуна, многу на малку е. Да, да. Пуно 5 милиони на 150 милиони годишно е, да, 30 много пат. Голема разлика, да. 30 пати. Втората работа што... Значи, твојата влада, твојата експертиза, твојата проценка, проценката на луѓето околу тебе, тие што се занимаваат со земјоделство, како што е Лјупчо Димовски, или што се занимаваат со финансии, како што е Ставревски, вие тврдите дека ќе дадете 120, 130, 140 и на крајот 150 милиони во овие 4 години. Точно, вкупно се заедно. На земјоделците во Македонија. 670 милиони евра сите заедно за тие години. Втора работа... И тука нема повлекување. Не, па не се повлековме ни до сега. Како... Најтешката економска криза во светот ние не се повлековме од тоа. Да беше друга влада, прво што ќе беше, ќе кратеше таму. Втора работа која што ја укажуваме е дека ќе одиме на понатамошна распределба на слободното, неискористено земјиште. Државно земјиште. Има околу 20.000 хектари кои што не се распределени. Тоа е се, ниви, пасишта, тоа е се и мислам дека повеќе тоа и нема. Колку што ми е укажано од Министерството за земјоделие, тоа ќе го постепено ќе го распределуваме. Бидејќи има на територија на цела има администрација голема. Не е тоа, ајде земете кои што сакате, има процедури, администрација, катастарски работи и така натаму, така што во овој период постепено ќе го распределиме тоа земјиште на секој оној што сака да го работи. Меѓутоа тоа изима обврска, треба да го работи
Значи не може да го земи и да го чу. Да, треба плати за закуп... едно 3 години ќе одмагам, па после ќе го. Не, треба закупнина плаќа за тоа и така. Се плаќа закупнина. Да. Та не е скапа таа. Пак ама ако не го работиш, тоа ќе ти скочи скапа. Ако го работиш, излегува симболично. А следна работа во голема мера се фокусираме на семето и семенскиот материјал. Сакаме да им помогнеме на земјоделците. Голем дел од земјоделците не користат сертифицирано семе, туку заседуваат со она што, она што израстало. Што го направиле. Што го направиле, да. Тоа успева, ама дава помал принос. Да, дупло или тоа дупло помал принос. И многу повеќе. И сега во програмата наведуваме дека ќе бидеме фокусирани на тоа. Веќе формиравме комисија, која што ќе се занимава со ова прашање. Мислам дека Владо Пешевски ја води. Многу важно прашање. Исклучително важно прашање, бидејќи ја доведува цената во прашање на земјоделскиот производ. Ако вие имате на квадратен метар 10 хектар и добивате од тие 10 хектари, не знам, 10 кила, да, 100 тони од нешто, а од ова не е исто, дали ако добиете 200 тони, тогаш исто тоа, исто тоарање, исто тоарање, истото ѓубре, наводнување, истото излегување, истиот труд, истите трошоци, само повеќе принос, а добиваш дупло принос. И тогаш и цената ќе може да биде пониска, затоа што трошоците го дозволуваат тоа. Значи ќе станеш конкурентен. Не е важно што само во Македонија ќе поевтини цената. Тоа е важно, но не е само тоа важно. Важно е за извоз, нашиот производ ќе стане конкурентен. Ние имаме многу земјоделски производи кои што не се конкурентни надвор. Ние вака викаме добри се, вкусни се се, меѓутоа надвор не се конкурентни заради цената. А не се конкурентни заради цената затоа што има мал принос. А има мал принос меѓу другото. Ова е една од клучните работи, но има и други фактори. Нормално и тие ги анализираме, што не се сади по пропис. Мислам, по стручен пропис, не по државен пропис, по не по законски пропис. По книга, да. Се сади така, од тоа што се посеа, што ај ќе посадиме и нормално по мове приносот, он вика, дадов толку за нафта, дадов толку за... Нафтата се поскапа и така. За ова, за она, да, да, за комбайн, за, не знам, да, за трактор, за нешто. И на крај мисле се толку, кој ќе го перачуна, колку се тошоците, колку ќе добие на пазарот, не ми останува многу пари. Ми останува, ама не многу. Што станува со откупни центри? Откупни центри, вака сега. Значи... Ние веќе го започнавме процесот да нудиме на многу компании да изградат. Агрокор веќе гради. Значи Агрокор гради. Е, во Струмица. Да, во Струмица. И побара да купи уште едно земјиште скоро исто како првото, за да си го прошири капацитетот. Значи не само тој исто капацитет. Во Струмичко. Одма залепено до нивното. Значи соседното земјиште го откупија и соседното земјиште, што значи ќе прават речиси дупли капацитет понатаму. Заинтересирани се во иднина да градат и во делот на Росоман. Аха, како Даречко. Но рекоа прво ова да го изградиме, да тргне да работи, па после ќе се фокусираме на второто. Почна интерес и од други. Ние више подготвивме едно 15 локации. Среќавам овие што имаат мали откупни центри. И тие нешто прават, градат, да кажеме само за праски или само за ова. Такви излегува многу. Мали, се фокусира. Мали, да. Но ние сме сега поише фокусирани на големи. Но... Има, зборот ми е, има иницијатива. Има иницијатива, точно. Ние подготвивме 10 до 15 плаца, ги чистивме од правна гледна точка, ги сменивме дуповите и почнахме да ги нудиме. За несреќа во текот на светската криза, на никој не му се дава по 7-8 милиони евра за да изгради такво нешто и да купи потребна опрема за калибрирање, за сортирање, да, и така натаму. Ладилници, фрижидери. Но сега интересот е зголемен во последниот период, плюс ние одлучивме вака да направиме. Да изградиме ние два. Еден во Ресен, таму имаме ставно проблем со јаболката. Тоа е производ кој што не трпи многу време да стои. Кога би имал ладилници, му се проширува векот за 3-4 месеци плюс. И тогаш може да начека добра цена. И уште еден, точно не сме одредиле се уште каде, пикиравме таму некаде во Ландово, но не е дефинитивно. Но веројатно би било таму. Тие два ние би ги изградили и би ги дали некој да ги користи под наем. От и така полесно ќе дојде. Значи, овој на Агрокор, и ако биде тој уште едни од два, и овие два, четири, тоа е добра стартна основа. Да. После ќе дојдат и други, ќе се намамат и други, затоа што ќе видат дека функционира. Работа. Тоа е за земјоделски производи. Е, сега, тоа не е важно само од аспект што тој ќе купува голема количина на земјоделски производи и ќе извезува. Значи, Агрокор кажа со капацитетот што го гради сега, не со оној што ќе го прошири, со овој што го гради сега, ќе го откупува 20% од целокупното производство во Струмичко.
Са со тоа што ќе го прошири капацитетот веројатно и повеќе. Но тоа не е единствената корист. Што ќе имаме откуп сигурен, однапред договор потпишан, една година однапред, после извршен откуп и извршен износ. Поголемата придобивка е тоа што ќе се менува квалитетот на нашиот земјоделски производ кон подобро. Затоа што овие компании нивната улога е да го продадат. И они точно знаат што бара меѓународниот пазар. Да. Што се бара во Хрватска, што се бара во Словенија, што се бара во Австрија, што се бара во Франција. И што може да пройде, што не може да пройде. И они, кога усличуваат договорот со нашиот земјоделец, му викаат, можеш да се образиш, да ти извршиме обука, како да го засадиш, како понатаму да го одледуваш, што да смениш од досега ова што го правиш, за да ти искочи и подобар производ и да ти искочи онаков како што бараат во Франција или во не знам во Германија и така натаму. Бидејќи Агрокор продава цела Европа. А субвенциите значи, тоа е една голема придобивка, едукацијата. Значи, ќе имаат субвенции, значи имаат пари. Еве кажуваат у Кавадаречко, имам таму еден пријател Мице, вика јас парите од субвенции ги добив, парите од винаридите уште не сум ги добил, субвенциите ме ги дадоа. Значи државата е поисполнителна. Да, и досега не видел, не видел толку пари човекот. Од збориме од државата. Не, Миленко, знаеш, ние она што сме го ветиле во програмата, може да се случува да задосиме нешто. Месец, два, три, четири, пет. Не зборам за субвенциите, заопшто, за се. Ама не се случува да не исполнеме нешто. Освен во оние 2% кај што има точно објаснување што да, се случи. Да заклучам со земјоделството, сега е голем тренд меѓу скопјани, значи урбани луѓе. А гледам и веќе низ провинцијата почна исто така многу. Да бараат, почна да се интересират и да бараат, вие нудите, како влада, односно Министерството за земјоделство нуди, простори, значи, за садење на дрва, оре, флешник, бадем и така натаму, и за такви простори, до 5 хектари, не е важно, сега тоа се некои норми има, во првите години давате 90.000 денара по хектар субвенции. Значи, земеш 5 хектари, земеш 500.000 денара. Практично, сега добро, ти треба да инвестираш, дораш едно другото. Помоше тоа. Меѓутоа, тоа се огромни пари. Тоа се 8.000. И сега сите малку и некои ќе ме праша, го видела Љупчо Димовски дека дојде дека ме на емисија, ама да би стварно ли ќе даат, не знам, ако земам 3 хектари, 300.000 денара и така. Знаеш, почна да интерес и кај... Не само тоа, него почна да се вуват во диаспората. Например, да се, да. Запознав еден човек што 40 години живее во Брисел. Има таму бизнис со недвижности. И веројатно и друг бизнес, нешто е акционер во пивари, во производители на вино и така натаму. Малцински акционер. Тој дојде, си купи некое земјиште, заедно со уште некој ортак таму од Дорнско, си купи некое земјиште за маслинки. Не знам колку хектари, многу. И сега бара за вино, винарија да направи. Вика, гледам колку субвенции давате, гледам пазарот бара, можам да ги продам маслинките. Работна сила има. Работна сила има. Убава почва. Да, убава почва. Сонце многу. Зошто да не вика, ја тоа во Белгија да земам да го правам, многу ми е поризично. Маслинки не може да прави, зборам за други, за вино во Франција или нешто, многу ми е поризично, поскапа е работната сила и така натаму, отколку овде. И сега си патува Брисел, Македонија. Од време на време си доаѓа тука, си го гледа бизнисот, има некој ортак таму, со ортако заедно си работат. Значи, почнаа и од диаспората да размислуваат, да отворат земјоделски бизнес во Македонија. Не само тој, значи, јас случајно сега ми текна на него еден пример. Има редица на такви примери од диаспората кои што може би не знам колка бројка, но има доста луѓе што се заинтересирани и го прават тоа. Сега ме интересира второ, да го оставаме за ведоството на страна, ме интересираат пензионерите. Дали ќе имаат со оваа влада во следните 4 години и од тука натаму нормално достоинствена старост? Јас во една емисија претходно која беше кај мене ти кажав дека мајка ми која има 83 години жената живее чека да се отвори театар. Таа си памти како мојот покоен татко Борче ја носел во театар. И она знае, драпериите вака, ние во халјина, на друго. И си го чека театарот, сиде секој ден си го гледа. Сега за сега планот ни е крајот на март 2011. Значи уште една година 2012, да се подржи. 2012, ако, добро. Да. Но оставиме мајка. Пензиите, пензионерите, бенефициите за нив. Значи вака. Ние имаме точно во програмата наведено кој е минимумот што ќе го имаме на покачување на пензии. Ако можеме и повеќе од тоа, но тоа не ветуваме, ова е минимум секоја година. Имаме 5% зголемување во
крајот на 2012-та, 7,5% зголемување, за вонредни збор зголемување, крајот на 2013-та и крајот на 2014-та, 10% зголемување. Тоа е напишано во програмата, се вкупно е околу 24, оти има зголемување на зголемување, но заедно со редовните ќе излезе некаде околу 30%, до 33 максимум, 30 до 33, зависно како ќе се движат работите, значи околу една третина. Значи тој што има 20,000 пензија, ќе има 26,000. Ние и во минатиот период и покрај светската криза го зголемивме за толку, за околу во просек 33-35%. Другите бенефиции за нив. А оние што беа со најниски пензии и се зголеми до 40%. И сега пак го нудиме за наредните 4 години и тоа, како минимум, како немалку. Ако излезе нешто, нели добро да оди економијата, подобро од очекувањето, тогаш може да се случи и повеќе нешто. Другите бенефиции за нив? За нив, исто така, за оние кои што имаат до 10,200 пензија, 10,200 денари пензија, се планира веќе да не плаќаат партиципација за болничко лекување. Тоа е една од работите. Има за многу места каде што се планира бесплатно користење на многу работи за пензионери, може да се видат во програмата. Има и доста други работи, а сега не можам да се сетам на сите. Продолжуваат оние програми за бесплатно одење на бања, користење градски превоз, Жичерницава сега ќе се пушти, исто бесплатно ќе може да ја користат. Значи има редица плејада на такви работи каде што ќе имаат бесплатно користење на одредени јавни работи. Добро. Следна работа, значи намерно не одам на економијата, тоа го чекам за последниот дел. Следна работа која сакам да дискутирам. А тоа се градежните активности. Во два сегмента, оние кои се во центарот на Скопје и заличувањето на метрополата и оние кои се низ државата од патишта до се друго. Има нормално спротиставени мислења, секој има право да го каже своето мислење. Но нема ден кога проаѓам низ центар да не видам луѓе да се сликаат пред едниот на конј, другиот на конј, третиот ченто, шмизла, не знам бик, мик, зависи од која страна регува човек. Имаше преубава серија емисии на Euronews каде што се воодушеви водителот и воопшто телевизиската екипа, исто така и лани она што беше CNN и така на тоа. Мене градот почна Wall Street Journal. Да, а и Wall Street Journal на суд. Значи, мене град, значи она што јас сум прошетал многу во својата кариера и се одушевував од мостовите во Будимпешта. Марјет, Сигет, не знам, Ержебет, не знам, од вамо и дол тамо, од Будин во Пешта и така натаму. Сега одеднаш оној мост личи многу убаво оној онде кај Ману. Како се вика? Мост на Револуција, ли како се вика? Не, важно. Кај Ману мост. Мост на Револуција. На Револуција. Мост од кај Ману, не? Кај комплекс банки. Преубаво. Убави канделаври и така натаму. Заличува градот. Тврдината заличи таква каква што јас се имам сликано пред земјотресот. 62-а, као 5-годишно дете, татко ми ме сликал позади, тврдината таква како што е сега. Беше срушена. Исто важи за сите објекти кои почнаа да многу преубаво да заликуваат. Мене ми личат. Јас сакам да има споменици, сакам да е тоа. Да е, која ќе дојде странец, да види да рече, чекај овде кај дојдам во држава која ќе запаметам по нешто ќе се сликам, а не да видам само циганчиња како просат по плочките. Како оди тој дел околу градењето? 2014-та, значи, тоа е еден, ако заврши 2014-та, ќе има потоа и после нешто? Апсолутно. Значи, тоа е само еден сегмент. Еден сегмент е Скопје 2014. Добро, јас сум Скопје, не е многу важен тој. Кој што е еден од нај одсрнуваните проекти во историјата на Македонија во овие 20 години. Значи, ја не знам друг проект. Повеќе опозицијата и дел од медиумите се залагале да го одсрнат. Но и покрај тоа, тој проект не само што ќе заврши, туку ќе биде и еден кој што ќе биде и најпосакуван и најпозрелуван од најголемиот број граѓани кој ќе биде завршен. И веројатно и заради тоа толку многу опозицијата се труди да го оцени. Да. Плашејќи се дека ете навистина ќе излезат за тубави работи и дека тоа за нив. Ама Никола, има да смешна ситуација. Дома. Значи прво те кара зошто арената Жошто градскиот стадион се викал Арена Филип II. Сега одеднаш СДСМ бара на Арена Филип II да прави митинг. Потоа велеше оној Жарновски ќе се срушила таа трибината таму. Да, јужната. Да, митинг ќе сега на таа ќе прават митинг, значи ќе си го испотепаат членството. Значи дури смешни ситуации.
Исто ми кажуваше Паско Кузман за плавошник. Толку го напаѓа плавошник, вика потоа Бранко Црвенковски сите делегации на плавошник. Како тргнало може до крајот на кампањата и некоја порта да кажете? Да, од друга страна, да, да, да. Добро, после 2014 ќе има ли повеќе? Сакам да кажам, дека ако ме прашувате за градби од типот на објекти, згради, администрација... Еве што недостасува се. Сега во Скопје недостасува концертна дворана. Нели така? Она универзална сала, конзерва циркус. Универзална сала ќе биде темелно реновирана. Добро. Тоа требаше да се случи во кризата, тогаш го одложивме. Еден од помалкуте проекти што моравме да ги одложиме заради кризата. Сега веќе ставено не е во програмата и дека ќе има или темелно реновирање, значи две опции се дадени, зависно дали за едната ќе има интерес. Или втората, за која што викам, дали ќе има интерес. Ќе се обидеме прво со јавно-приватно партнерство, да го дадеме просторот, некој да го направи деловен центар, трговски центар и така натаму, а внатре делот на универзална сала да гостапи на државата бесплатно, а тој да го користи околниот простор. Тоа е јавно-приватно партнерство. Доколку има интерес за тоа, нас тоа не е интерес, бидејќи ќе го зголеми капацитетот на универзална сала, веројатно на 2000 гледачи од 1500, ќе имаме скрос нова универзална сала и истовремено ќе го разубави просторот со нови содржини тука и така натаму. Без големи или без никакви вложувања од страна на државата. Ако тоа не може, тогаш ќе одиме на темелно реновирање на постојната универзална сала. Други објекти вака се планираат многу. Да речеме, владата ќе плати две третини за изградба на тунелот крајот на Партизански. Од железничка, нова железничка до тука некаде кај владата, кај пошта, кај централната пошта. Се планираат исто така вложувања во изградба на патот према Сончевград, бидејќи тој проект дефинитивно ќе оди понатаму. Се планираат автопатишта од Скопје до Свети Николе, Штип, Кочани, Скопје, Влаце и Крива Паланка, Куманово, Гостивар, Охрид, албанска граница преку Кичево. Се планираат исто така изградба или реновирање на регионални патишта. Ги има многу во програмата, да. Можете да ги видите сите. Неќам да одвојувам, значи, ќе се продолжи со Струмица, Радовиш, уште две ленти да се направат. Ќе се работи на патот Радовиш тип. Кои беа други? Во Мариовскиот крај сакаме Битола со Гевгелија да ја поврзиме. Така, преку горе. За еден дел веќе ЕБРД ни одобри средства. Тоа, всушност, постои еден стар пат, јас сум го возил со джип, ама тоа е од турско... Не, има делчиња асфалтиран, поголем дел е земја. Не, има се. Тоа се некои што биле нивни патишта, со конји, со магарине. Да. И таму постои тоа, ама тоа би било добро за развој на тој регион, за поврзување на Битола. Да не мора да доаѓа до Росоман, па да оди за Битола. Тој веќе ебара да не подржа да одредени делници ги направиме. Тоа е добро и за развој на Кожов и на се, и на скиошкиот центар, да. И на Витачево. Да. Ке завашат во, за неколку месеци треба да завашат овие 4-5 кои што сега се градат за Кожов, ме подсети, за поречето. Тој ќе го продолжиме понатаму во смисла со ова сега што го градиме, дефинитивно ќе има поврзување меѓу Македонски Брод и Скопје. Меѓутоа, има еден дел од патот што е многу тесен понатаму, па ќе го прошируваме и тој. Значи веќе ќе може да се патува, но ќе сакаме да ги подобриме условите во тој дел. Меѓу Пробиштип и Свети Николи исто се планира пат. Аха, пат вака директно, добро. Да. Нешто војската проби таму. Западно директно, да. Војската проби, но земја не, се уште. Така да, ова се само дел. Во програмата ги има сите, а сите на памет не знам. Ти барам. Да. Имаме вака два корпуси на патиште имаме. Имаме патишта кои што сега се нудат на концесија. Негде крајот на јуни треба да ги добиеме понудите. Ако ни одговараат понудите, ќе одиме со концесија. Ако не ни одговараат, ќе се заблагодариме на концесионерите и ќе одиме со заем и со градба. И втор корпус, тоа се за автопатишта. Втор корпус на патишта, кои што не се автопатишта, се или регионални, таму каде што ги нема, или таму каде што ги има регионални, но проширување со трета лента. Да речеме, од Градско, преку Росоман, Прилеп и Битова, би го прошириле за уште една лента, онаму кај што е нема. Оти веќе на некои делови има трета лента. Се планира исто нов пат меѓу Кичево и Дебар, што значено ќе го скрати патувањето на луѓето што одат од Кичево кон Дебар. Аха, тоа е преку тоа изгледа. Сега треба, мислам, да одат таму до доле доке Струга, па нешто да се вратат нагоре. Тука се планира. Ова е од кај јамата на Љубе.
Тука пронаќе. Имаш уште неколку сега сите, не ги памтам, немам листа пред мене, бидејќи навистина голем број на патишта се. Може да се видат во програмата, точно се наредени и точно пишува која година ќе почне да се градат. Да напоменам дека градење патишта не е работа што се врши за една година. И ние во програмата имаме точно напишано кога ќе почне да се гради, а кога ќе заврши да се гради. Некои од нив се надвор од 4 годишниот мандат, некои од нив ќе завршат во 17-та, некои во 19-та, некои во 16-та. Точно е напишано. Значи не сакаме ние да прикажуваме нешто што е невозможно или не можеме да го направиме. Кај градбата да завршам со малку од она од кај што сум потекнал. Сем градскиот стадион кој е сега Арена Филип II, во другите градови некој стадион ќе има? Ке ги довршиме овие 50 што ги имаме ветено. Игралишта. Игралишта, фудбалски игралишта. До сега ми се чини околу 35-40 се готови. Останатите се работат, така да за неполна, можеби за половина година ќе бидат сите завршени. Некој нов стадион мислам дека не планираме сега, освен арената да се дозаврши комплет. Филип II, да се дозаврши, да се смени теренот, атлетската патека и доколку можеме и некаква фасада од надвор. Таа беше убава, таа една илуминација што беше покажана на видео. На видео, да. Ке видиме според дали имате капацитет. Според можностите, парите колку ќе ги. А овие 50 овие игралишта што се сега што ги правите 500 фудбалски игралишта, ќе бидат не, правиме 50 за голем фудбал и 100 за мал фудбал. Така, 150. Значи, тие 50 и 100 тие ќе бидат дадени на општините ќе ги располагаат. На општините и на овие малите може и некои на училиштата или на општините, а големите дефинитивно на општините. Да, и оние ќе успеат да ги менаџираат. Веќе фудбалско игралиште за голем фудбал. Две недели да гостиш, да не го е готово, да не го пазиш, отиде. Добро, тоа го знам, тој проблем многу ме јаде. Така што секој градоначалник што го добива треба да назначи човек да и да се грижи, да, коси вади и така натаму. Исто така планираме почеток на градба на железницата кон Бугарија. Веќе разговаравме со РД и со ЕИБ, кои што ќе го подржат проектот. Тие ни дадоа грант од 500.000 евра да направиме физибилити студија, таа е во тек направење. Штом таа се заврши, односно таа се заврши, мислам дека се работи на проект сега. Кога ќе се заврши проектот, ќе почне градбата со надворешно финансирање на пругата кон Бугарија. И нешто подосна, ми се чини во 2014, почеток на 2014, ќе започне градба на железничка од Кичево до Лин, граница со Албанија. Значи до Охрид, практично. Да, Охрид да биде поврзан. Да, Охрид да биде поврзан. Кај што била тесно линейка. Има и други, сега јас ги кажувам покрупните, но има и други многу кои што ги има во програмата. И ова идеја со евентуално Вардарска долина, па да се качува железницата горе, да биде брза железница, не ова сега што оди. Исто се планира реконструкција на патот Скопје-Велес, бидејќи е веќе изабен, значи остарен. Асфалтот. Асфалтот, да. Автопатот. Автопатот. Значи, и горниот и долниот? И горниот и долниот. Да, мислам дека и горниот и долниот, точно. Добро. Последно прашање за овој дел е здравство. Прво, многу сум задоволен што има приватни клиники. Без разлика дали се работи за Филип II клиниката или за Систина или за очни клиники или за без разлика за која. Затоа што човек има избор. Сега може би треба некаде повеќе пари, меѓутоа здравје е здравје. Од друга страна патија со својата опрема, техника, меѓутоа и со професионален човечки кадар, кој и се испостави дека и нашите доктори можат да бидат како од клиника Шварцвалд или постарите филмови Доктор Килдер и така натаму, да биде секако треба. Тие пак ќе дадат, сметам дека полека, но сигурно даваат еден импулс, елан на оние што ги нарекуваме државни клиники. Како личи таму со? Значи, вака, прво за јавното здравство. Ние во јавното здравство започнавме еден проект за инвестирање на 100 милиони евра за апарати и опрема. И тие веќе почнаа да пристигнуваат. Има уште што се не се пристигнати. Тоа важи и обука за луѓето кои ќе обука за луѓето апсолутно. Оти тоа не е така, само да земе уклич. Апсолутно, тоа производител од кој што го или трговецот кој што го носи апаратот, во договорот има дека треба да им изврши обука. Тука еден од најголемите и најскапиот апарат кој што се уште не е пристигнат и веројатно негде следната година би требало да пристигне, затоа што преходно треба да изградиме цел бункер за него кај воена болница, односно новата градска болница, е така наречениот ПЕТ апарат, кој што го има, ми се чини, во Атина, па следното е во Виена. Тој ги детектира сите можни малигни клетки во организмот. Во организмот и
работи на база на нуклеарна физика, со специјален материјал кој што може да биде корисен само неколку сати. И затоа ги има толку ретко. Или треба да го произведуваш тоа, или можеш да го купуваш, ако имаш некаде близко производство на такво нешто. Ние ќе го произведуваме. И затоа се гради таков објект кој што ќе го... се произведува и материјалот кој се користи за испитување да, на... Да, кој се користи. Гледам приватните болници размислуваа за таква работа, разговара со некој од нив, размислуваа со хеликоптер да го носат тој материјал бидејќи мислам дека 5 или 6 сати му е времето време што може да се искористи. После тоа е неупотреблив и не може да даде резултат. Или може и штетен дори. Да. Така што ние ќе го произведуваме тоа и ќе бидеме регионален центар за таква работа, значи не само што на нашите граѓани ќе им биде достапно, туку ќе имаме приходи од околните земји кои што ќе доаѓаат тука, наместо да одат у Виена, дупло поскапо или тоа Софија ќе дојде овде или во Атина или во Истанбул, ќе Белград ќе ќе доаѓаат во Македонија. Исто така останатите, имаме порачено 7 ангиографи, овие што се за коронарографија на срце и за ставање стентови. И освен Скопје и Охрид, сакаме да прошириме да има стентирање и во Штип, во Тетово, и на клиниката за радиологија, мисля, че не дека беше. Значи, за нив се набави нов ангиограф, се набави нов и за Охрид, и неколку за главната клиника, каде што е најголемата концентрација на стручни кадри. Сега започнува деновите обука за 6 лекари од Штип, 6 лекари од Тетово, 6 лекари од Охрид, иако таму веќе имаат неколку обучени кадри, во Охрид, значи веќе функционира, но дополнителни 6 на обука во на Скопска кардиологија во на клинички центар. Така што знаете, инфарктите се болести, се удари кои што ако не се интервенира во првите неколку часа, може после да заврши фатално или со тешки последици понатаму, значи со сериозно оштетување на срцето кое што подоцна не е тоа. Од таа причина правиме на некој начин регионални центри. Да, за да се трча до Скопје. Да, да, за да веднаш се интервенира со коронографија и со стент и да се спаси човекот. Или да тој може би ќе издржи до Скопје, но може би нема, не се знае. Значи, некогаш е фатално на место умира. Еден сат и пол сат. Не, некогаш на место умира, толку е силен инфаркт што до болница не може да го однесат. Меѓутоа некогаш е таков да може да, ако се интервенира за еден или два часа, да се спаси може човек. Да се спаси без последици или со многу мали последици. Затоа купуваме ангиографи во овие центри. И како мрежа се поставува? Како мрежа и обука. Обуката ќе трае едно година дена. Разговарав лично со Сашко Кедев, го замолив што побрзо да ги земе луѓето да почне да ги обучува. Тој се сложи без никаков збор и веќе деновиве треба да почне обуката на овие луѓе. Така што тука ќе имаме една голема придобивка. Второ, набавуваме компјутерски томографи. Тие се најсовремени, со 124 или 8, не се сеќавам, обрати, кои што даваат точна диагностика за многу болести, за кои што досега не можеше да се даде ако го немате тој апарат. Например, заменуваат, колку што ми објаснија сега кога бев на една од клиниките, заменуваат. Знаете, кога луѓето имаат проблем со стомакот, па им ставаат една сонда. Сега со овој апарат, со снимање на тој апарат, ќе се замени потребата од ставање сонда. Тоа е една тешка интервенција. Често пати ја прават и со анестезија. Оти е многу, многу проблематична. Човек не секој може да издржи без анестезија. И разни прегледи кои што до сега биле многу тешки прегледи, многу болни прегледи, сега ќе може само со ова снимање да се завршат. Значи, како што реков, снимање на абдоменот, прегледи на дебелото црево и така натаму, сега ќе може со едно снимање да се завршат. И да се има дури подобар резултат, како што ми објаснија на клиниката, отколку што било со класичните досегашни прегледи. Исто така набавуваме мамографи. Имаме и дигитални и аналогни. Мамографите се за навремено откривање на канцер на дојката кај жените. Набавуваме во голем број центри. Значи во такви од типот помали места како Кочани, како така помали места и во Скопје се разбира. На најголемите клиники набавуваме дигитални, тие се 4 пати поскапи од аналогните, меѓутоа и дури нешто подобри резултати даваат, што е најважно, даваат резултат пред да почне канцерот
да се појавува. Напред, го... Се појавуваат некакви точки. Го, јас не сум лекар, не ги разбирам, но го антиципира, значи. Го, да, се појавуваат некакви точки кои што се гледаат само на таков мамограф и кои што се, значи, се појавуваат и најавуваат дека во иднина ќе се појави канцер. Тоа е голема, како, голема работа. Тоа превентивата е страшна. Тоа е голема работа. И тука се врши интервенција која што не е оперативна и со таа интервенција се спречува да се канцер, кој да што дојде до кам. Во многу случаи завршува фатално. Значи, вакви апарати има многу и треба да најдеме начин да допре до луѓето нивната корисност, за да знаат да ги искористат. Прво да допре до сите лекари. Бидејќи може би некој лекар во, не знам, во некое место, во Вавандо, во ваму таму, не е целосно информиран. Прво, каков апарат е стигнат и второ, каква е користа од тој, да, пошто се тоа најнови апарати. Ние не сме имали во Македонија такви за да секој знае какви се. Дури во приватните центри дел од нив нема. Значи, продолжуваме со овој проект, со набавка на апаратурата. Го продолжуваме и проектот што неодамна го започнавме за реновирање на здравствените објекти и за изградба на нови. Нова зграда се прави за клиниката Козле за детски болести. Нова зграда ќе се прави во Штип за болницата која отидов да ја видам, навистина се фрапира. Значи, таа е од 30-тите години. Алан Форд. А не само што е Алан Форд, него и статиката не е најсоодветна. Да. А ние отидовме таму за презентација на нова опрема, најнова опрема, значи што е искочена сега последна технологија. И да кажеме дека ќе ја реновираме, бидејќи во претходните планови пишуваше реновирање. Ние пративме една екипа ни цела Македонија да види каде треба да се реновира и ни пишале реновирање. Кога видовме што се случува таму, викаме ова не е за реновирање. Ова повеќе пари ќе се дадат за реновирање барат и пак нема да сме 100% динамит сигурни. Барат. Да, подобро се изгради нова. И го сменивме планот. Сега дадовме да се прави проект за нова. Таму ќе се изгради и нов објект на медицинскиот факултет, преку универзитетот Гоце Делчев, бидејќи медицинскиот факултет нема таму објект, па користи некои други простори што ги нашле. И исто и други болници или ќе се доградуваат, или ќе се реновираат. Целиот клинички центар ќе биде реновиран. Следни на ред се интерни клиники, хирушки клиники, комплетно, значи тема на реновирање. Апсолутно внимание врз здравјето на сограѓаните. И дури напишавме во програмата, може би нема да успееме во целост тоа да го завршиме, ама барем дел. Ова не е толку важно за здравјето на пациентите, но е сепак важно за амбиентот. Значи, јас сум одел во многу наврати, што за посета, што за мене лично, што за некој друг. А мебело што е кај лекарите. Тоа е од пред 50 години. Да. И го допишавме тоа колку може толку да почнеме замена и на тој медицински мебел. Значи, апарати, реновирање. Следна работа важна, што ја планираме за здравството, е со воведување на проектот за плаќање по учинок. Во секој здравствен, во секоја болница, каде што е воведено плаќање по учинок, 3 до 5 лекари, зависно колку е голема болницата. Некаде има болница со 15 лекари, некаде има со 300 лекари. Значи, зависно од големината, 3 до 5 лекари да добијат, освен што ќе го добијат она позитивна разлика од плаќањето по учинок, затоа што во преходниот месец најмногу завршиле работа и најмногу прегледале пациенти, најмногу работеле, најмногу оперирале, зависи што име дејноста. Покрај тој што ќе го добијат, колку ќе биде 20% да речеме плюс од платата, да добијат уште една плата. Значи, се вкупно во државата, секој месец, најбараните и најдобрите лекари, кои што најмногу даваат учинок, ќе имаат дупла плата. И ќе искочи дека, кога ќе ги соберете тие 3 до 5 во сите болници, излегуваат околу 100 души лекари. И тоа се тие лекари кои што најмногу дале во... И најмногу пациентите ги бара, да. И најмногу пациентите ги бара. И нормално е, знаете, секој од нас, кога ќе има некој добар доктор, сага, прашува кој е најдобар за ова. Не му е се едно, нели? Така. И тие луѓе треба да бидат дупло наградени. Сега ќе одиме со мала пауза, втора и последна пауза. Таму само уште една работа важна да ја споменам. Се воведува еден проект со кој што во иднина оние кои што ќе добијат од комисија дека мора додат во странство на лекување, затоа што во Македонија нема лекари за таа работа. За нив се овозможува партиципацијата да не биде поголема од 200 евра. Значи, имавме ситуации сега каде што одеа на операции за скапи болести, ретки болести, слушав на телевизија често пати разни видови на леукемија и така натаму, кои што кај нас не се третираат. И требаше да соберат 15.000 евра, 20, 50. Тоа не дека државата не му плаќа. Државата му плаќа 80%. Дели така е, во цела Европа е така.
Партиципацијата ја плаќа државата доколку 80%. 20% ги обезбедува самиот пациент. Меѓутоа 20% не е исто на 500 евра и не е исто ако операцијата чини 200.000 евра. Да. И тогаш пациентот е доведен во ситуација иако му плаќа државата 80%. Да не може ги да не може тие 20% да ги собере. Сега викаме за секое лечење во странство. Независно дали ќе биде во Берлин, во Париз, во Лондон, во Москва, во Хјустон, до 200 евра, другото го покрива државата. Значи 99,9 покрива државата. Така му доаѓа, да. Добро, ќе правиме една мала пауза да се напиеме по една водичка и ќе влеземе повторно во студио за финишот. Сега при крајот на емисијата да те прашам едно-две неколку за мене важни работи. На почетокот кажав, до онаа стратегија за името си стоиш. А ти гледам сите некако молчат за името, сите други партии. Си стоиш? Значи, ние имаме иста позиција сега во програмата како што имаме во преходната. Како од 2005-та? Тоа е тоа, да. Добро. Тоа е. Второ, сакаме компромис, ќе бараме решение, меѓутоа остануваме на оние позиции на кои што бевме во однос на преходната програма. Добро. Второ прашање. Јасно е дека ќе ги добиеш овие избори, не е јасен резултатот. Нели, опозицијата сака со помалку да добиат, ти со повеќе, што е логично, не? На крајот на крајот, природно, човечки. Ќе се потрудиш ли да еден мандат одработиш во целост? Значи, не е затоа што, да кажеме, ќе ти направат смут внатре, како 2008 или сега затоа што на пратеничка група или на Бранко Црвенковски така му се снило, да одиш на предвремени избори. Едни 4 години стабилни да ги изработиш на мира. Како што знаете, ние и овој мандат бевме со намера да го тераме до крај. Минатата година, негде ноември, се само побара предвремени. Има и некој митинг пред собранието. Мајцино се во собрание. Мајци, жолти и така надам. Ние рековме, не, ние сакаме да останеме целосно посветени и да го реализираме тоа што сме го ветиле до крај и да дојдеме до нашата четврта година, односно исполнета четврта година. Меѓутоа, чековите што подоцна ги направија, излегувањето од парламентот и така натаму, не донесува во ситуација да се плашиме што ќе се случува со имиџот на државата, со извештаите од Европска унија. Создадоа една политичка криза и одлучивме да го прекратиме тоа. И да, значи, променивме нашата одлука и одлучивме да им прифатиме избори, па потоа они не сака избори, се секираш, сака да одложат и така натаму, но сена се тоа се случи. Конкретно да одговорам на твоето прашање. Значи, ние ќе направиме се што е во наше моќи. Следните 4 години да истираме цел мандат. И мене ми е досадено од ова после 2 години избори, па после 3 години па избори. Па сакаме, па нечеме. Јас сакам да имам еден цел мандат да се заврши една целина како што сме планирале, како што сме точно проектирали и така натаму да се заврши. Така да ќе направиме се што е во наше моќи тоа да се случи сега. Во тие 4 години. Меѓутоа не е се едно што ќе се случи нови избори. Јас те слушнав кажа дека со волку или со толку пратеници ќе... Добро, тоа се калкулација. За ВМРО ДПМН не е проблемот до толку дали ќе има 62 или ќе има 55. ВМРО и со 55 и со 50 и со помалку. Ние 2006 со 45 пратеници направивме влада. Значи и со помалку ние ќе направиме владата како победничка партија. И тоа цената што ќе ја платите... Проблемот е за државата да има стабилна влада и да не се осудува некој и однатре и однадвор, особено да не притиска, да не оценува, да се обидува да крши кичми и така натаму. Значи, ВМРО и политичарите ќе се снајдат некако. Затоа е важно обединување на македонското гласачко тело околу победничката партија. Дури на оние на кои што може би имаат некое чувство на резигнираност од што, што не се исполнило за нив лично и така натаму, треба да знаат дека беше тешко време, светска економска криза, и дека паѓаат многу предизвици за Македонија и дека е важно државата таа што ќе биде победничка партија. А во случајот е ВМРО ДПМН затоа што е јасно дека ја има поддршката од мнозинството граѓани да не биде слава, да не биде предмет на уценот и нема да биде партијата или владата, државата ќе биде предмет на уценот де факто. Па државата значи сите граѓани во неа. Тоа е една поента која што се надевам ќе разберат многумина. Тоа е повик де факто. Тоа е повик, да, да. И една втора работа има, сега гледам се појавиа малечки партии кои што се борат за еден пратеник, два пратеника. Нормално они не викаат така, викаат 5, 10, 15, меѓутоа сосема јасно по сите истражувања кои што се на научна основа
околу тоа што колку кој ќе добие подршка, станува јасно дека тие партии кој е еден пратеник, кој максимум два, кој не еден. Е сега, гласот за тие е глас во ветар. Тие и да земат еден пратеник еве или два, тие ќе бидат опозиција. Нити ќе можат да исполнат тоа што го ветиле нешто, нити ќе можат нешто да помогнат. Од друга страна, тоа ќе намали разликата меѓу СДСМ и ВМРО да промане и може да не доведе во ситуација да сме под 62 пратеника, што од аспект дали ќе направиме влада не е проблем, но е проблем после колку силна држава ќе имаме да биде резистентна, да биде отпорна на силните притисоци што може да уследат за секакви прашања. И колку владата ќе биде предмет на уцена од самите владини коалициони партнери? И тоа е де факто проблем. Јас кажав и внатре и надвор. Така да. Борбата со криминалот? Тоа е нешто што нема запирање. Значи, тука може само, ако можеме да појачаме од тоа што беше до сега, видовте дека во минатите 4,5 години имаше една ситуација која што драстично се разликуваше од тоа што беше преходно. Ситуација во која што немаше пардон за секаде каде што ќе се најдат докази. Независно дали се од СДСМ, од ВМРО-ДПМНЕ, од друга партија, од ниједна партија, дали се од заогласени криминалци или некои што биле заскриени. Значи, тука нема застанување, продолжуваме со истото темпо, а ако можеме и ќе го зајакнеме. И во тој поглед ја продолжуваме политиката за силна и неселективна борба против корупцијата и криминалот. Во тој контекст важно е да напоменам дека според Transparency International, ние за овие 4 години напреднавме од 105-тото на 62-тото така, место. Така, мене во емисија, дури и поранешната кандидатка за председател го призна тоа. Сега, во мојата емисија, не на друга. Да. Се трудиме уште да одиме напред. Нормално тоа ќе го направиме со сите сили колку што можеме и со на сите начини на кои што можеме. Слободата на медиумот. И тоа беше еден од јаките атаци на нас, дека ете селективно правиме, дека гледам, ајден телевизија не обвинува, не знам каква полициска држава сме направиле, луѓето да се плашаат. Целта не била да ги плашиме луѓето. Зошто да ги плашиме луѓето ако не се втрнуваат свесно во криминал? Кого да плашим? Са некој засапа во криминал свесно, одел, не нешто да сгрешил, да погрешил. Јасно се гледа. Со години го работил. Го фатиле со оние така наречени ПИМ мерки, што ги одобро обвинителство, со снимања, со комплетно, со се, со докази. И сега, они правите полициска држава. А ти имаш докази со снимки на суд. Адвокат неќе да се нафати да му биде адвокат. Да му биде адвокат. Вика, има снимки све комплет, го фатиле на дело како взима пари или нешто криминал прави. Што да одам ке изгубам, вика. Си го рушам едно метло. И на таква ситуација ти вика, ти ги плашиш луѓето. Зошто да ги плашам? Слобода на медиумите? Слобода на медиумите е нешто што останува едно од нашите главни принципи, кој што се дека треба да се даде максимална слобода на медиумите. И во тој контекст ќе направиме се што е во наша мок, тоа да продолжи. Понекогаш таа слобода, како што можете да забележите и сега, прераснува во една анархија на однесувањето, но тоа е демократија и ние даваме едни широки рамки на сите да може слободно да си го изразат оно што го мислат и веруваат. Па народот нека цени. Народот нека цени колку од тие медиуми го зборуваат тоа реално, а колку заради некаков личен интерес на собственикот, на новинарот кој што е кандидат за пратеник или нешто слично. И крајно, која е визијата на Никола Груевски за еднината на Македонија? Не за овие следни 4 години, за следни 4, 8, 12. Како ја гледаш ти Македонија? Многу поразвиена економски, многу повеќе намален криминал и корупција и од тоа што е сега, значи не само од минатото, споредено со сега, него и од сега понатаму, членка на НАТО и Европска унија, земја која што има развиено земјоделство, но и развиена технологија, образованието на многу висок степен, тоа не го допревме тој дел, многу работи таму се планираат. Огромен број лаборатории, околу 190 лаборатории набавуваме. Скоро половината се во делот на медицинските науки, биотехнолошките науки и така натаму, но и во другите, инженерските и така натаму. Тоа е, значи, развој на образование, овој пат и наука, развој повеќе на туризмот, од тоа што е сега, членство во НАТО и Европска унија, стабилни меѓуетнички односи, тоа мораме да го одржуваме кој да е на власт, и, што кажав, и економска развиеност и повисок квалитет на живот, пониска невработеност, тоа е она што е нашата цел за наподокрок. Едно лично прашање, последно.
Како човек кој студирал во Прилеп, нели, кога се обидува да те навредат, така кажува, нели, студирал таму негде, како тој факултет да не е, како човек кој студирал во Прилеп, отишул од Скопје таму и така, бил невидлив во однос на овие други, така наречени интелектуалци, аналитичари, од Бога дадени политичари, така на то, како успева да има таква визија, таков елан и таква посветеност за држава? Миленко, работа, вожување труд, пристап сериозен на секоја работа со која што ќе се фатам, не се фаќам со се. Значи, се фаќам со една две работи и тие ги терам. Јас да речем и кога бев министер за финансии и сега, пример вака за да ме разбере што сакам да кажам. Од каде ли не ми понудиле да бидам додека тоа со закон беше дозволено, председател на таа спортска федерација, на онаа спортска федерација. Викам, уја, ја имам многу сериозна работа. Фала ви многу, чест ми е што ми нудите, но и им забранив и на другите министри. Ниеден не е по федерации. А порано беше пракса. А дојде некоја влада, сите се распределуваат кој на фудбалска, кој на пливачка, кој на не знам која. Дури на директорите им реков, трвете се, гледајте работата, посветено треба. Значи, кој ќе се фати за една работа, ова што им се... каква и да е, посветено. Во на манифестот објавување што им се закани на тие под тебе дека ти ако не си мирен и тие нема се мирни. И речи јас ако не... Така е. Знаеш, ти министри, директори, јавни во она. Преземаме една огромна одговорност. Ја ако не си мирен. Нормално, нормално, ако ја нема да бидам мирен додека не исполнеме таа програма. Ако ја не сум мирен како премиер, нема намир да ги оставам ни министрите ни директорите, тоа е јасно. Или ќе работат како што треба и како што сме ветиле и како што сме го испроектирале тоа, или ќе бидат заменети со нови и готово. Нема тука играње. Огромна е одговорноста. Обрзате во прашање. Не е тоа шао. Ти благодарам за учеството во емисијата. Ти благодарам што дојде. Благодарам. Ти благодарам што се обрати до публиката што ја следи мојата емисија. Ти посакувам успешна кампања и ти посакувам 60 плюс пратеник. Благодарам. Благодарам на поканата и поздрав до сите што не следеа. Почитувани гледачи, тоа беше Никола Груевски, премиерот на Република Македонија и председател на ВМРО ДПМН на две недели пред вонредните парламентарни избори. Идната недела е предвидена во едно два блока неколку да представам еден двајца кандидати од пратеничките листи и некои од другите партии, не само од големите како што е ВМРО ДПМН. Уште еднаш ви благодарам за вниманието вечерва, за оваа продолжена емисија во договор со Канал 5 телевизија и му благодарам во ваше име на премиерот Никола Груевски што во овие моменти одвои безмалку 2 часа да се презентира пред вас. Ти благодарам, Никола, уште еднаш. Благодарам.